професионалното заболување се утврдува врз основа на медицинска експертиза, изготвена од страна на Институтот за медицина на трудот. А правото на надоместна штета, доколку претходно била склучена полиса за осигурување од професионално заболување, може да се искористи врз основа на таа полиса. Доколку за работникот не е склучена ваква полиса, тогаш во соработка со Државниот инспекторат на трудот треба да се провери дали работодавецот ги водел потребните евиденции за професионални болести и дали ги обезбедил соодветните заштитни средства согласно со Законот за безбедност и здравје при работа. Во тој случај, барањето за надоместна штета, понатаму и тужбата за надоместна штета, треба да се прати до работодавецот, односно тужбата да се поднесе против работодавецот.